Ајде, добре дојдовте у еден нов влог, драги мои прекрасни луѓе. Моментално сме у Грција, у Неа Флогита, и не сакав да ви го снимам патот, затоа што ми е многу досадно у принцип да ви го снимам и баш кога сум изморен и сега да зеам, возам да снимам, а знам дека така треба да почне влог, ама еве, ќе ставиме некое ново правило, вака да почне од сега. Сакам да ви кажам, пред се на тие што сте фамилијарни, така што сакате да си дојдете негде на одмор, да си уживате, еве ќе ви го представам место, мада сите го знаете. Само ќе видите некои ценички по ресторани и такви ствари. Па и да не сте со фамилија, можете да дојдете и со друштво тука, да уживате, да одмарате, пошто место е стварно бомбона за одмор и добра плажа, и добри ресторанчиња, таверни, све имате тука, и смештајот е добар и ефтин. Така да, останете тука, па ќе видите што све ќе видите, то есть што све ќе уснимам. Ќе видите и ако ви одговара, бујрум. Не е платено ова, ништо. Не е реклама ова. Чисто е моја желба. Е, тие што сакате вака зеленило, си дојдете на трева тука. Не се пуши трева, ама можете да уживате на нејзе. Коктелчиња, моктелчиња и све тоа. Не е нешто големо место, немате за тулуми негде да искачате, ама имате пристојни ресторанчиња, кај што можете да си седнете, да се најадете ко луѓе. Ќе видите после цените какви се. А ова е едно од шеталиштата, то есть. Е, ова е шеталиште, така да ако сте со девојка, можете тука да застанете на клупа, да ја љубите. Да ја потурите од љубење лапачката ни заедна и така долга е стаза, така да имате доста простор за љубење, дури до таму. Имате клупи на секој чекор. Така да ќе си седнете, ќе си уживате или пивца може да иде добро бе на клупа, шо. Кога ќе дојдете тука имате најдобриот сладолед, да знаете. Е. Тука можете да дојдете да се појачете со сладолед, со шеќери, да се наголтате. Ама добри се, шала на страна, предобри се. Сега ќе видите едно ресторанче, ја кај што седам цело време, кај што си. И добра морска храна имаат. Еве го ресторанот за кој ви зборував. Тука на некоја трева, ондека, гледаш? Кај што се двајца, да. Ама тоа е ептен за двајца, бе, а? Па дај, овдека е. Тоа е тоа. Тоа е тоа што ја го јадам. Е, ова е тоа, драги мои. Предобар е октопот. Јас секој ден јадам у дома у Македонија октопот, ама ајде да го пробам и тука, викам. Иначе секој ден е. Ајде. Ја у принцип со октопот сум израснал. Не знам дали сум ви кажал. На. Ајде. Ама еве ти грчки јогурт, на. Е, на крај, драги гледачи, имате десерт од куќата. Ова е прејако, само што ја вежбам, не јадам. Убаво, многу мирно. Ќе да се оправам, сум спиел као коњ. Ова е чисто од мене, си правам кеф на душа, затоа ми се влоговите на YouTube. Така да, останете со нас. Е, ми го погледот од тераса. Ете го морето таму. Шеталиштето. Тука се дешаваат журките. Се шалам, нема журки, него тука се искача. Еве другата страна. Ова е многу битно да ми е морето на 2 секунди од мене. Доле имам лежалки, пошто кога идете со деца, знаете како е. Треба со мене да носам цел камион надоле, затоа многу ми е битно плажата да ми е блиску. И тука има за јадење одма и све како што треба. Прво не сакав да дојдам, ова ни е втора година. Со жена ми лани ме натера, дојдовме и сега стварно не ми се иде на никое друго место. Освен тука. Ај ќе видите после што се дешава. Е, драги гледачи, да ве покажам ја плажичката како изгледа. Не да ме гледате само мене. Еве ја Биби тука као си игра. Еве ја плажата. Прејака е, песочна е, да знаете да. Долга е, а морето е пепсија. Така да, ја радо би ви го препорачал ова место. Видете го море. Пепсија. Бомбона. Е, луѓе се бањаат, си прават циркуси. Така да ова е пун погодок, имате све тука што ви треба. Имате и да се прошетате, и за деца, и ресторанчиња, таверни добри, и храна ова, и смештај, и ефтин смештај, што е многу битно. Така да, тип-топ за фамилијарен одмор или одмор со друштво, ако сакате да дојдете, ама да искулирате. Ајде. Сакате салфетки? Може. Па може екстра, ако не ти е проблем. Ајде, Бисера. Е, вака. Не се сликаме, него само лежиме. Кажи што имаш ти у рацете. А? Лижавче, така? Ама остаја доле ногата, спушти ја, е така. Ај кажи ти како се викаш? Биби. Биби, браво. И колку години имаш? Ди. Колку? Ду. Една. Една, ето така. Добро си помина ти, Биби, тука сега? Еј, браво. Тоа значи да. Добро, тоа значи да. Е, драги гледачи, да видите што се пие тука у Грција. Аме тука ти кога беше мала? Еве го плоштадот ту, Неа Флогида, да видите како. Еве. Ќе го ставиме. Тука се сликаат сите прекрасни луѓе за да имаат спомен за дуго сечање, успомен за, да, за дуго сечање, така беше. И тука имате плажа што не се плаќа. Е, децата да си ги донесете тука во саате, да си ги потрошите сите паричиња. Можете, така да. Ова е другиот крај на Флогида. И еве таверни, маверни, све по список. А приборот се, а тука е. Е, да знаете кој не снима од таму. Не е тоа, тоа, ако дојдеш у Грција не пиеш една чаша барем узо. Да, на здравје. Даде, мама. Даде, мама. Може да даде, мама? Да. Ево е најако. Да. Модар патличе. Еј. Ај живели да направам. Ајде, на здравје. На здравје. И ова е тоа. Каламари. Лигни. Ама на скара само. Еве и сметката. Чисто да си видите. Ако сакате, можете и да ја скенирате. Шо најде, бе? Рам, сам, сам, рам, сам, сам, гули, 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 рам, сам, сам. Еве некои работи што препорачливо е да ги земете од Грекос. Што јас си ги земам, уствари, не. Кој што сака. Ова кафе е прејако, мерендата да не ви кажувам, више знаете. Ова е многу добар сос, обично сос, зачини, обично си зимаме доста зачини од тука, пошто стварно се добри. И ова за компири, пошто правиме цело време компири. Ова за пилешко. Тоа е тоа, имаме дома за грчка салата, уствари у шопската ставаме. И така. Така натака. Е, ние кај седиме преку ден на плажа и тука јадеме и све правиме. Пошто има добра храна, башка ни чуваат резервации, момент. Со човекот, ептен сме шајка. Флугите од сабајле, ова е најболе. Кога сите спијат, а ние сме сами, мора тепсија. Не. Мир и тишина, сега за бањање најдобро. Најубаво. Па да, бе. Ајде уште малце. Дојди навака, дојди навака. Дојди навака. Дојди со ноџината навака. Еве како е навечер, неа флугите, мислам дека е топ.